Блокот 1 во Регбитола од утринава повторно е вратен на мрежа, информираа од ДСМ. Во моментов функционираат двата блока. Нема информација кога Регбитола ќе работи со максимален капацитет, но државни електрани објаснуваат дека годинава поради енергетската криза и потребата од зголемено производство, ремонтите и санациите на блоковите ќе се изведуваат секогаш кога ќе се укаже можност за тоа, без да се загрози стабилноста на постројките. Домашните капацитети се уште не се во полн состав. Освен блок 3 на кој се уште се монтира новиот трансформатор, не е целосно отстранет ниту дефектот од минатиот викенд во термоелектраната Осломеј. Од влада се уверени дека Осломеј би можел повторно да се врати на мрежа во текот на утрешниот ден. Недостатокот до тогаш се надополнува со хидропотенцијалот и увоз. Лиценцирана компанија работи на отстранување на дефектот во рек Осломеј. Колку што имам информација, се работи на монтирање на нов вентилатор, како не би може дошло до истата ситуација што се случи со пожар на одлагалиштето на пепел. Согласно моите информации, има шанси во текот на наредниот ден да се започне со пуштачки активности на рек Осломе. Недостатокот се надоместува од зголеменото производство од останатите објекти со кои располага ЕСМ, како термоелектрани, со зголемено производство од термоелектраните, од Неготино и од хидроелектраните, нивото на акумулациите, согласно информациите за вчерашниот ден, е на 25%. Од први ЕСМ ќе има полни раце работа. На листата објекти кои треба да ги снабдува по субвенционирана цена се уште 65 училишта, 57 фирми од прехранбениот сектор, како и плюс 6 водостопанства, информираа од влада. Токму за оваа намена ЕСМ се којдневно увезува струја, па така државни електрани веќе почнаа да бараат количини и за следната година. На новиот оглас кој треба да заврши денеска, се бараат 12.600 мегават-час електрична енергија за периодот од 2 до 8 јануари. ЕСМ останува со предизвиците за стабилно и зголемено домашно производство, додека домакинствата и малите потрошувачи веќе го добија новиот ценовник за потрошен киловат кој ќе стартува за 2 дена. Од 1 јануари домакинствата ќе добијат незначително пониски цени во блоковите и намалена мрежарина, но ќе добијат повисоко ДДВ кое од 5 се зголемува на 10%. Малите потрошувачи пак од први ќе плаќаат поевтина струја за речиси 20%.